Се подобрува инфраструктурата во штипската населба Осми Ноември. Екипи на јавното претпријатие Стипион работат на реконструкција на тротоар на булеварот ЈНА, кој е еден од најоштетените, поради што движењето на пешаците тука е отежнато. Работиме на изградба на нова инфраструктура во овој град, односно замена на постоечкиот тротоар кој што беше во многу лоша состојба и беше тежок за движење на граѓаните, пред се на постарите лица, на инвалидизираните лица. И затоа влегуваме со инвестиција овде да изработиме еден тротоар кој што е со квадратура од околу 960 метри квадратни. Целата инвестиција е околу 1 750 000 денари. Изведувач на работите е јавното претпријатие Стипион. Но освен на поставувањето на бехатон долж целиот тротоар, овде се решава и еден од поголемите проблеми на жителите на оваа населба, а тоа е атмосферската канализација. Изградба на атмосферска канализација која во минатото беше прекината, така да атмосферските води кои доаѓаа од горната улица, од Енгелсова, претставуваа проблем за граѓаните од тој дел на улицата. Затоа со изградбата на оваа атмосферска канализација, сите води кои што идат од улица Енгелсова ќе бидат префатени и однесени во река Отиња. Во меѓувреме, од општината најавија дека ќе се работи на хортикултурно уредување и косење на сите тревни површини во општината.